Благодарам, директорке. Младите пред се очекуваат од нас подобри политики за млади, подобри мерки и проекти кои што на крајот од денот ќе донесат добробит на сите млади. Во изминатата година започнавме со пилот проект во три општини, каде што преку 5000 луѓе беа вклучени, а негде околу 1800 луѓе беа директно вработени. Очекуваме оваа година да биде проект кој што ќе биде спроведуван во сите градови со многу поголем интензитет и со многу поголеми вработувања, што значи дополнително ќе биде во насока што е можно повеќе да се направи за младите, што е можно повеќе да се отворат квалитетни работни места за младите, се со цел младите да ја гледаат својата иднина тука. Креирајќи ги проектите и мерките за вработување, се водевме исто така од потребите и желбите на младите луѓе и од потребите и желбите на работодавачите кои што сакаат да ангажираат и да вработат млади лица. Затоа практикантството како една активна мерка која што во 2017 и 2018 година беше многу успешна, каде што над 50% од лицата, младите лица кои што посетуваа практична работа, беа вработени од самите работодавачи. Оваа година владата го зголеми опфатот на корисници за практикантство, односно одвои повеќе буџетски средства и за оваа мерка која што е наменета токму за младите лица.